Овој ден го создаде Господ за да се зарадуваме и да се развеселиме во него. Великден, благочестиви христијани, е ден на радоста, ден на животот, празникот над сите празници. Обраќајќи се до вас, сакам да ви го честитам најголемиот, најторжествениот, највелелепниот празник, празникот на сите празници. А кога го велам ова, потврда ќе најдам во Светото Евангелие, кога утрото одма после Воскресението, ангелите доаѓајќи на гробот Христов, пресретнувајќи ги светите апостоли, им се обраќаат со зборовите: „Зошто го барате живиот меѓу мртвите? Тој не е овде, а воскресна. Сетете се, како ви беше кажано.“ Великден е, велиме, и ден на радоста, затоа што со смртта Господ Исус Христос смртта ја победи и на целиот човечки род му подари живот вечен. Великден е празник и над сите празници, затоа што нема поголем, нема поторжествен, нема поубав празник од Христовото воскресение. По тој повод, сакајќи да ви ги честитам великденските празници, еве се обраќам и при оваа прилика да посакам на сите наши православни христијани во нашиот град, во нашата татковина и насекаде каде што ни има по целиот свет, великденските празници да ги дочекаме со духовна радост, со воскресенска радост, со радост што ја имале жените мироносици и светите апостоли кога дошле на гробот Христов и виделе дека тој е воскреснат. Ви се обраќам и со зборовите на великденскиот поздрав: „Христос воскресе“, сакајќи воскреснатиот Христос да се всели во сите домови на нашите блиски, роднини и пријатели, да ни донесе мир, радост, благосостојба, среќа, напредок и успех на сите полиња во нашиот живот. Христос воскресе, навистина воскресе. Почитувани, дозволете ми на сите верници од православна вероисповед да им упатам искрени честитки по повод големиот христијански празник Воскресение Христово, Великден. На овој голем христијански празник, кога ја славиме победата на животот над смртта, посакувам да биде секогаш со нас верата и љубовта, кои ќе не мотивираат за градење на вистински човечки вредности. Кога сме обединети, можеме да ги совладаме сите предизвици со кои се соочуваме за добро на сите нас што живееме во Република Македонија. Со оглед на тоа што и се случува во моментот на Република Македонија, сакам да упатам јасна порака за неповредливоста на суверенитетот, територијалниот интегритет и унитарниот карактер на државата. Овој голем празник е доказ дека не постојат ограничувања кои не можат да се надминат. Со верба, надеж и љубов да продолжиме во градењето на нашата татковина. Наискрено ви посакувам овие денови да ги поминете во духовен мир, исполнети со многу здравје, радост и среќа во секое семејство. Нека ни е честит и вековит празникот Великден. Христос воскресна, навистина воскресна.